Браво, претседател. Добро вечер. Здравени. Честитки, драги пријатели од Република Австрија, за почетокот на австриското претседателство со Европската Унија. Европската Унија со Австрија, после Бугарија, доби уште еден голем, силен, одговорен поддржувач на интегрирана и обединета Европа. Тоа е надежта на граѓаните на Македонија, надежта на граѓаните на целиот регион на Западен Балкан, надежта на младите луѓе во нашата земја и во соседството, чии соништа се поврзани со светла европска иднина во своите држави и во Европа. Dear friends from the Republic of Austria, I would like to offer you my felicitations on the start of the Austrian presidency of the Council of the European Union. Following Bulgaria, in Austria, the European Union has gained another prominent, staunch, and responsible supporter of an integrated and united Europe. That vision is precisely what entails the hope of the citizens of Macedonia, the hope of the citizens of the entire Western Balkans region, as well as that of the young people in both our country and its surrounding neighborhood, the dreams of whom extensively cast an outline of a bright European future for their home countries as well as Europe as a whole. Европа не е само континент, не е само политички и економски сојуз. Европа е вредности во кои што верувале и веруваат бројни минати, сегашни и, уверен сум, и идни генерации. Европа е потреба за Европската Унија, за нашиот регион што цели кон неа, за светот, затоа што Европа е доказ дека различностите се предност, заедништвото е можно, до стабилен свет, до спокоен свет, до економски развиен свет, до свет за сите. Europe is not merely a continent. It is not only a political and economic alliance. Indeed, Europe is rather a set of values in which a multitude of past, present, and I am certain future generations did, do, and will continue to believe in. Such Europe is not only a necessity for the European Union, but also for our region that strives towards it and for the entire world, seeing as it represents a testament of diversity being an advantage, as well as of togetherness being indeed possible, all with a view to achieving a stable, peaceful, and economically developed world, a world for everyone in it. Го слушнав пријателот на Република Македонија и мојот пријател, австрискиот канцелар Себастијан Курц, кој вчера при преземањето на претседателството рече дека Австрија има намера да изгради ефикасна, обединета и фокусирана Европа. Европа која заштитува, Европа која гради мостови во Унијата. Јас се согласувам со канцеларот Курц дека успехот на Европа е можен само ако сите земји во Унијата соработуваат меѓу себе, а среќен сум дека интеграцијата на Западен Балкан во Унијата останува фокус на австриското претседателство. I listened to my friend, Austrian Federal Chancellor Sebastian Kurz, who, during the takeover of the presidency of the EU Council, stated that Austria intends to build an efficient, unified, and focused Europe, a Europe which protects, a Europe which builds bridges within the Union itself. I agree with Chancellor Kurz that success for Europe can only be possible if all member states of the Union cooperate among each other, and I'm also glad that the integration of the Western Balkans into the Union remains in the focus of the Austrian presidency too. Ваквиот фокус нам ни дава шанса да се бориме за нашата европска перспектива, да ги забрзаме реформите, да ги довршиме започнатите мостови со соседите. Сакам да ве уверам, пријатели од Австрија и од Европската Унија, свесни сме за грижите со кои што се соочува Унијата со Брекзит и мигрантската криза. Исто така, многу сме благодарни за силата што ја покажавте со вреднувањето на напорите на Македонија на реформскиот и добрососедскиот пат и дадовте поддршка за отварањето пристапни преговори на Македонија со Европската Унија. This focus provides us here with a chance to fight for our own European perspectives, accelerate reforms, and finish the bridges we have already started building with our neighbors. In that context, I wish to assure you, dear friends from Austria and the European Union, that we are indeed aware of the concerns that the Union is dealing with when it comes to Brexit and the migrant crisis. Moreover, we are very much thankful for the strength you have demonstrated by valorizing the efforts that Macedonia has been investing on its reform and good neighborliness path with the support you have pledged for the EU opening accession negotiations with Macedonia. Ова, верувајте, е силна мотивација за Република Македонија, во која што добивте уште попосветен партнер и пријател за надминување на сите постоечки предизвици во Европа и светот. А тоа верувам дека е чувство на сите земји од регионот со европски цели. Rest assured that this support represents a strong motivation for the Republic of Macedonia, in which you have now gained an even more dedicated partner and friend in trying to overcome all ongoing challenges in both Europe and the world, which I believe is a sentiment that all countries in the region pursuing European objectives and aspirations share. Затоа, почитувана Ренате Коблер, амбасадорке на Република Австрија во Република Македонија, почитуван Самуел Жбогар, амбасадор на Европската Унија во Македонија, почитуван господине амбасадор Иван Петков, амбасадор на Република Бугарија во Македонија, почитувани уметници од Република Австрија од групата Џозеф Хајдн, кои ни поттикнавте радост со химната на Европа „Ода на радоста“, почитуван претседателе на Собранието на Република Македонија, почитувани членови на парламентот, почитувани претставници на дипломатскиот кор, почитувани членови на владата, градоначалници, почитуван претседател на ВМРО-ДПМНЕ овде присутен и претседатели на други политички партии во Македонија, почитувани граѓани, во името на граѓаните на Република Македонија, честитки за преземеното австриско претседателство и нека успее мисијата што си ја постави нашиот пријател Република Австрија за изградба на обединета Европа, Европа која што штити. That is why, distinguished ambassador of the Republic of Austria to the Republic of Macedonia, Madam Renate Kobler, esteemed head of the delegation of the EU to Macedonia, Ambassador Samuel Žbogar, dear ambassador of the Republic of Bulgaria to the Republic of Macedonia, Mr. Ivan Petkov, dear performers from the Joseph Haydn Brass Quintet from the Republic of Austria, who have infused us with feelings of delight with your rendition of the Ode of Joy, the anthem of Europe. Dear Speaker of Parliament, dear MPs, mayors, President of VMRO-DPMNE and other political parties, distinguished guests from the diplomatic corps in the country, dear citizens and members of the press, on behalf of the Republic of Macedonia, I congratulate you on Austria taking over the presidency of the Council of the European Union, and I wish all success possible for the mission of building a united Europe and a Europe which protects that our friend, the Republic of Austria, has set out for itself and its presidency. Почитувани пријатели, Република Македонија е со вас на тој пат. Среќно да ни е, драги пријатели. Dear friends, the Republic of Macedonia remains with you on that path. Good luck to all of us, friends.